особено во делот на 23 и 24, се повторуваат оние наводи од извештајот во март дека покрај тоа што е законската рамка за независност и отчетност на правосудството донесена, сега во меѓувреме се гледаат и конкретни опипливи чекори со кои што судството покажува дека е независно, но и покажува активност во борбата против корупцијата и криминалот. Мислам дека е тоа добар почеток, тоа секако не е доволно, ни останува уште многу да направиме. Слушнав дел од, да речам, тврдењата на водите на господинот Муцунски и се разбира, со дел од тоа се согласувам, бидејќи далеку е од идеална ситуацијата и далеку од тоа дека ни е завршена работата во поглавието 23 судство и темелни права или пак во реформите на областа владење на правото. Немаме сериозна реформа на јавната администрација, имаме висок степен на корупција, фали потемелита реформа во правосудството, правна непредвидливост во делот на облигационо-правните релации, постојат и одредени проблеми кои што се увидени во вашата дејност, во медиумската дејност, односно условите кои што ги имаат медиумите во своето работење и новинарите пред се, потребата од дополнителна саморегулација и затоа јас ќе повторам, тоа се хроничните проблеми кои што нашата земја ги има 30 години назад, не се решени, има напредок во некои области, во некои области нема напредок. Например, за пофалба во извештајот е тоа што се споменува во позитивно светло антикорупцијската комисија, но треба и ние да сме свесни дека има и тука негативен дел од тој извештај, тоа дека антикорупцијската комисија, например, не располага со соодветни човечки ресурси за уште поквалитетно да извршува својата работа. Што значи има и на тоа што е позитивно има уште многу повеќе што треба да се направи.